Во новата епизода на Шорткат ке гледате. Младите активисти бараат волонтерски часови и прифаќање на волонтерството на факултетите и во средните школи. Репортажа од најстарата банка за храна во Португалија, која се бори против гладта меѓу луѓето. Државниот инспекторат за животна средина изврши инспекција на депонијата за отпаден гипс во Згрополци. Здраво, здраво! Четврток, 19 часот, ова е терминот за најновата епизода на Шорткат. Јас сум Гоши и денеска ќе ве водам низ најважните случувања од изминатата недела. Почнуваме веднаш овај Шорткат. Фондацијата Метаморфозис минатиот петок ја организираше онлайн дебатата Младите и волонтерството, на која се побара развивање на поголема обштествена свест за волонтерството, но и воведување на волонтерски часови за младите во образованието и признавање на волонтерската активност на факултетите и во средните школи, како дел од севкупниот образовен успех на младите. Дебатата ја отвори Ендру Брент, раководител на програми во Британската амбасада во Скопје, кој спомена дека има речиси 600 милиони млади волонтери низ целиот свет. According to the latest data published by the National Council for Voluntary Organisations in the United Kingdom, in the financial year 2020-2021, over 16 million people in the UK volunteered formally, that is, organised volunteering through an organisation such as a group, club or other third party. Марко Георгиевски, директор на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност, на дебатата рече дека по 120 странски волонтери годишно доаѓаат во земјава, но одењето како волонтер во странство од нашата земја е многу помалку застапено. Георгиевски ги информираше младите за програмата за волонтирање на Европската Унија, Европски солидарен корпус, како шанса за волонтирање во странство, но спомена дека волонтерството во земјава треба да се подигне на повисоко ниво. Тој додаде дека креаторите на политики и закони во земјава, заедно со организациите, треба да седнат заедно за да ги увидат проблемите со кои се соочуваат младите волонтери денес. Да видиме што е тоа што можеме заеднички да го подобриме во еднина, за да навистина на младите луѓе им овозможиме еднаш во животот да идат негде да волонтираат. Метин Муареми, председател на Центарот за едукација и развој, рече дека во нивното 15 годишно постоење имале над 500 локални волонтери, како и над 30 волонтери од странство. Мислам дека треба заедно да работиме на зголемување на нивото на волонтерство и истата да биде препознаена и вреднувана институционално. Значи, спомнав во други држави, да се биде волонтер е привилегија и препознатливо во понатамошниот нивен развој или вклучување во други институции. Маријана Ангелова, генерален секретар на Националниот младински совет на Македонија, на дебатата посочи дека волонтирањето го зголемува чувството на припадност на младите кон заедницата, но и помага за развивање на комуникацијски, организацијски и лидерски вештини, способност за работа во група или за работа под притисок. Младите луѓе кои што имаат волонтерско искуство полесно може да се прилагодат во работната средина. Андрей Наумовски, проектен координатор во Волонтерски центар Скопје, на дебатата им посочи на младите дека волонтерството треба да дојде од самите нас, односно самите ние треба да се заинтересираме за волонтирање, а должност на компаниите и на организациите е да им најдат можност тие да ги вклучат како волонтери. Волонтерите не се платят ни затоа што се безвредни, туку затоа што се бесцените. Станиша Станковик, волонтер во неколку граѓански организации, го сподели своето искуство во волонтирањето со останатите учесници на дебатата. Придобивките се огромни за самата личност и за самото општество, тоа се преце за личноста, пријателство, стекнување на една младинска мрежа кој што понатаму ќе придонесува, но и едно искуство кое што е бесценото, знаење, како и по вклучувањето во хумани акции, една емпатија кон другите луѓе. А кога сме кај волонтерството и работењето за добробит на заедницата, Шорткат во седниот прилог преку репортажа ве носи во Португалија. Бевме во посета на најстарата банка за храна во оваа земја, која што се бори против гладта меѓу луѓето и фарлањето храна. Погледнете како функционираат тие. Најстарата банка за храна во Португалија постои од 1991 година и во изминативе над 3 децении се бори против гладта и непотребното фрлање на храна како отпад. Низ цела Португалија денеска постојат 21 банка за храна, кои можат да нахранат до 4% од целокупната популација на земјата, која број околу 10 милиони жители.
Во Лисабон бевме во посета на банката за храна која со поддршка на приватната институција за обштествена солидарност Ентражуда непречено функционира во обезбедувањето на храна за илјадници жители на главниот град. Оваа банка за храна функционира како логистичко дистрибутивен центар, каде што се доведува храната што е вишок од индустријата, супермаркетите и земјоделците, се складира во магазинскиот простор, пошто волонтери ја сортираат храната и со комбиња и камиони на 400 добротворни организации од Лисабон ја дистрибуираат до семејствата и поединците на кои им е потребна помош. Секој ден оваа банка за храна дистрибуира околу 40 тони прехранбени продукти до пријавените граѓани. На семејствата и поединците на кои им е необходна поддршка во снабдувањето со храна, на располагање им се најразновидни продукти, од зеленчук и овошје, млечни производи, тестенини, месо, безалкохолни пијалоци, до најразновидна сува храна. Од Ентражуда велат дека соработуваат и со останатите банки за храна низ Лисабон, со цел на дневна основа да разменуваат одредена храна која што им е останата како вишок, за истата да не се расипе. Единствено што оваа банка за храна не дистрибуира до граѓаните се алкохолни пијалоци. Во логистичко-дистрибутивниот центар работат волонтери за сортирање на продуктите, при што сите се грижат храната да им овозможи достоинствени оброци на граѓаните, па така нема производи со изминат рок или со лош квалитет. Од Ентражуда велат дека е важно да се мобилизира општеството во секоја земја одделно, за да се надминат проблемите со фрлањето на храна на депонија и со присутната глад кај дел од населението. Низ целиот свет, 1/3 од произведената храна се троши залудно, а должност на секое општество е да се промени ваквата негативна состојба. Ентражуда први во Португалија имаат основано и банка за непрехранбени продукти, каде што се врши собирање, сортирање и дистрибуција на сите производи, од средства за хигиена, облека и компјутери, до детски играчки и бела техника. На тој начин, тие успеваат да ги поддржат лицата кои што се социјално загрозени не само со храна, туку и со друга помош која им е необходна во секојдневните животи. Од Ентражуда не ја забораваат ниту циркуларната економија, па така расипаната компјутерска опрема најпрво ја селектираат, одвојувајќи ги различните компоненти, пошто го испраќаат селектираниот отпад на рециклирање од кое заработуваат финанси за функционирање на банката. По сторијата на Мета и прилогот што го објавивме во Шорткат, Државниот инспекторат за животна средина беше во инспекцијски надзор на депонијата за отпаден гипс кај Велешкото село Сгрополци. Станува збор за една од жешките еколошки точки во земјава, која настанала во периодот од 1979 до 2003 година, како последица од работењето на химиската индустрија во Велес. Инспекторите на терен утврдиле дека контаминираното подрачје не е оградено и не е поставена предупредувачка табла со знаци за постоење на подрачје со индустријски отпад. Во периодот кога биле во посета, на локацијата немало гипсена прашина, но при ветровито време многу веројатно е таа да се шири преку воздухот. Инспекторите не ја мереле радиоактивноста на отпадниот гипс на локацијата, а претходно Дирекцијата за радиациона сигурност известија дека радионуклеидите на депонијата биле во границите на дозволените вредности и тие локацијата ја третираат како депонија со хемиски, а не со радиоактивен отпад. Депонијата кај Сгрополци ја снимивме летово, при што нашите сознанија се поклопија во голем дел со инспекцијскиот надзор извршен од инспекторите за животна средина. Иако нема население во непосредна близина, и самите инспектори увиделе дека има сточари кои со својата стока минуваат на оваа локација. Бидејќи теренот е ридест, кај самата депонија, природниот тек на атмосферските води кои минуваат низ депонијата води кон стариот пат Велес Градско и реката Вардар. Сето ова укажува на потребата дека властите треба да преземат мерки за извезување на отпадниот гипс за да се спречи загадување на животната средина. За крајот на денешната емисија ви носиме интересна информација од геймингот. Компанијата Electronic Arts по грешка во Индија, најновата верзија на играта FIFA Ultimate Edition ја продавала по цена од 4,80 рупии, што е еднакво на 0,06 американски долари. Купувачите од Индија го искористиле моментот и ја набавиле играта од продавницата на Epic Games во Индија со попуст од неверојатни 99,8%. Грешката била забележана и поправена, но издавачот на играта ќе ги испочитува сите купувања на играта во меѓувреме, признавајќи дека грешката е нивна. Инаку, најновата верзија на играта FIFA во Индија се продава за 4800 рупии, односно 60 американски долари, а стандардното издание чини 44 долари. Се надеваме дека ви се допадна денешната емисија на Шорткат. Ви закажуваме нова средба наредниот четврток во 19 часов.
До тогаш информирайте се преку рубриката за млади ЦТРЛЗ на вебсайтот на МетаМК и не заборавайте да ги посетите нашите профили на Instagram и TikTok. Чао, чао!